Како локална самуправа имаме 12 години одлична соработка и со заедничка помош имаме реализирано голем број на настани кои што се од светски, европски и балкански ранг. Зборувам, станува збор за изложби кои што се организираат еднаш или два пати во текот на годината. Финансиски го помагаме кинолошкото друштво секоја година со средства од буџетот на локалната самоуправа како и други невладини организации и секако една од соработките и одстапувањето на оваа канцеларија која што е резултат на добрата волја на јавното комунално претпријатие Комунале, чии простории се овие каде што е сместено кинолошкото друштво. Бидејќи ова кинолошко друштво е од големо значење за урбаниот развој, урбаната култура на градот, ние и понатаму ветуваме да имаме одлична и уште поголема соработка. Меѓутоа, тука имаме и граѓани кои што дават се љубители на домашните животни, овие, како да ги наречам, кучи на скитници, кои што ги има во градот, за кои понатаму треба да се води грижа. И тука паднаа неколку идеи кои ќе бидат во блиска иднина реализирани. Прво да кажам дека до крајот на годината ќе биде направен од страна на локалната самоуправа еден преубав парк за миленичина во близина на могилата на непобедените. Тој парк беше договорен пред две недели заедно со Сдруженијето на Дограмаджи и во оваа прилика да се заблагодарам на ова Сдружение, бидејќи ќе помогнат околу правењето на разни елементи и реквизити во уредувањето на овој парк. До крајот на ноември, почетокот на декември, на општо задоволство на сите кои имаат домашни миленици, ќе биде заеднички отворен овај парк, кој што фалеше досега како содржина на градот Прилеп. А од друга страна, со сите оние кои што нормално во сите европски држави и по сите европски светски закони треба да се води грижа за кучината скитници, ние како локална самоуправа ќе дадеме помош во формирање на сдружение, кое што сдружение понатаму ќе се грижи околу постапката и згрижувањето на сите овие кучи на скитници кои во последно време за жал ги има доста, а ги има доста поради несовесното однесување на одредени луѓе кои што ете ги оставате наставно на улица. И таа соработка ќе биде долгорочна заедно со јавното комунално претпријатие Комуналец во однос на нивно стационирање и згрижување.